Палестинскиот председател Махмуд Абас на состанокот на Централниот совет на Палестинската ослободителна организација изјави дека ќе прифати само широко тело поддржано од меѓународната заедница за да посредува во какви било мировни разговори со Израел. المفاوضات السياسية برعاية دولية وليست منفردة. أوضح؟ لا نقبل أمريكا أن تكون وسيطا بيننا وبين إسرائيل. Сепак Абас не ја отврли улогата на Соединетите држави во едно такво тело. Централниот совет, највисокото тело за донесување одлуки на палестинците, беше свикан во Рамалах за да се разговара за одговорот на признавањето на американскиот председател Доналд Трамп Ерусалим да биде главен град на Израел. Токму ваквиот потек, според Абас, ги дисквалификува Соединетите држави како мировен посредник. Наведувајќи дека Ерусалим бил симнат од дневниот ред со една брза порака на Твитер на господинот Трамп, Абас додаде: والآن قلنا لا لترامب ولغير ترامب لا لن نقبل مشروعه وقلنا له صفقة العصر هي صفعة العصر. Подпредседателот на Соединетите држави Мајк Пенс, кој овој месец ќе ги посети Египет, Јордан и Израел, беше предупреден од палестинските официјални представници дека нема да се сретнат со него поради одлуката на Трамп за Ерусалим. Израел го анектира источниот дел на Ерусалим, за кој палестинците имаат намера да биде седиште на нивната идна независна држава, откако го окупира во војната во 1967 година. Меѓународната заедница никогаш не го призна ова анектирање. По одлуката на Трамп избувнаа демонстрации не само на палестинските територии, туку и во други муслимански земји.